Проблемот е, како што реков преска, кога популизмот почнува да станува систем на кој што сите сме се навикнале и сите сме го прифатиле како нормален, и кога истиот тој популизам почнува да станува метод за решавање за оние прашања од кои што навистина може да настане и распад на државата. Значи, кога ќе го инсталираме, тогаш ќе почнеме и меѓуетничките односи да ги решаваме низ формата и со методите на популизмот. Тогаш и евроатлантските интеграции, за кои што велиме дека се наша стратешка определба, ќе почнеме да ги решаваме или да ги комплицираме и да ги опструираме со популистички методи и начини на решавање на тие прашања. Или преговорите со Грција околу спорот за името, посредништво на Обединетите нации, исто така ќе почнеме да ги решаваме или да ги водиме низ призмата на популизмот. Па едно ќе збориме на маса, друго ќе им кажуваме на медиумите да пренесат, а трето ќе биде резултатот сето тоа.